Денес имавме средба со подпредседателот на Европската комисија за буџет и за администрација, господинот Јоханес Хан, голем пријател на Западниот Балкан и на Северна Македонија. Имавме прилика да му ги представиме реформите кои што ги спроведуваме во правосудството, за јакнувањето на капацитетите на администрацијата во правосудството и секако процесот на дигитализација како еден од најважните процеси. Добивме поддршка за сите овие потфати и секако со разгледување на можностите за поголема финансиска помош во делот на дигитализацијата и во делот на зајакнување на администрацијата на судството. Покрај тоа ги издискутиравме и сите актуелни моменти кои што се случуваат во однос на спроведувањето на процесот на набавка на вакцини, но исто така и на процесот на тоа како побрзо да се отворат преговорите за државите од Западен Балкан. Добивме поддршка за сите напори, добивме гаранција дека Европската комисија ќе продолжи со работата, но и со конкретната поддршка на Северна Македонија. На овој начин практично и заокружуваме еден официјален дел од посетата во Брисел, во која што имав прилика да се сретнам со двајца еврокомесари, двајца подпредседатели на Европската комисија, 7 европски пратеници, токму во неделата кога и во денот денес кога се изгласа резолуцијата за Република Северна Македонија во Европскиот парламент, каде повторно се афирмираше поддршката и пофалбите за сето она што е до сега спроведено од реформите, но исто така и со конкретни препораки како да се продолжи понатаму и секако со силна поддршка и со надеж за отварање и почеток на преговорите за членство на Република Северна Македонија во Европската Унија оваа година.